Денеска е црковен празник Свети Атанасие, слават и Вожданец, слават и Злокуќани, слави и Влае. Традиционално, синоќа бев Вожданец во црквичката, претходно бевме во Злокуќани. Еве сега да ги испочитуваме моите сограѓани од Влае. Јас во овој дел сум израснал, токму ова место беше секогаш кога се празнуваше Свети Атанас. Тогаш беа многу постудени зимите, со снег. Паметам дека веќе наредниот ден, на 1 февруари, одевме на училиште, започнуваше второто полугодие, а овде имаше еден чичко Никола Џамбо, кој што задолжително ќе го одиграше тешкото, бос на стопала, без разлика дали има снег или е пак дожд, дали има кал или е пак суво. Значи, ова е една прекрасна традиција која што граѓаните на Влае ја продолжуваат, за среќа и помладите генерации, се јавуваат кумови. Ние нешто помагаме, донираме средства од страна на општината за поддршка на овие верски празници, за одбележувањето на традицијата и во Нерези за Водици и за Пантелемон, и, како што реков, Вожданец, и во Злокуќани, и во Бардовци за Света Троица. И во тој дух сакам уште еднаш сите оние што имаат куќна слава Свети Атанасие, да си ја слават во задоволство, во среќа, во благосостојба и мир да биде и во Македонија и во светот.